Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите ламбада колач. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Ги матиме белките со миксер. Додаваме половина од шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Преостанатиот шеќер го додаваме во садот со жолчките. Матиме со миксер. Изматените жолчки ги додаваме во садот со изматените белки. Ги додаваме брашното, прашокот за печиво и мешаме со лопатка додека смесата се соедини. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Потоа ја набрашнуваме. Во тавата го ставаме тестото за пандишпан. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме белиот крем. Во тенџере на оган го ставаме млекото, шеќерот и брашното. Мешаме со жицата. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Почнуваме со подготовка на жолтиот крем. Во тенџере на оган налеваме 600 милилитри сок од портокал. Ги додаваме шеќерот и ванилиниот шеќер. Во преостанатиот сок во мензурата го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со жицата. Продолжуваме со подготовка на белиот крем. Во садот за матење со миксер го матиме маргаринот. Го додаваме изладениот крем од тенџерето. Матиме со миксерот додека смесата се соедини. Продолжуваме со подготовка на жолтиот крем. Во зовриениот сок во тенџерето на оган го додаваме размешаниот пудинг. Мешаме со жицата. Со црпалка врелиот жолт крем го нанесуваме врз пандишпанот во тавата. Врз него ги редиме бисквитите во два реда. Ги прекриваме со белиот крем. Почнуваме со подготовка на чоколадниот прелив. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја ставаме во тенџере на оган. Го додаваме маслото. Мешаме со лажица. Откако чоколадата ќе се растопи, со лажица од чоколадниот прелив нанесуваме врз колачот. Го сечеме колачот на коцки. Две парчиња ламбада колач ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со кришки портокал и јаболко. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути.